Без малку цела ноќ, синоќа дежурната противпожарна екипа барала жена покрај Брегалница, а во делот од улицата Балканска па до Ново Село. Нив на нозе ги кренал повик од силно вознемирената ќерка. Како што ќерката објаснила, непосредно по излегувањето, таа за момент се вратила до дома, но кога се вратила, мајка ѝ ја немало. Откако не се јавувала ниту на телефон, ниту на повици, таа за помош се обратила на пожарникарите. Синоќа околу 22:15 имаме дојава од граѓанин дека на потегот од населба Балканска по патеката покрај река Брегалница се загубила некоја личност. Веднаш излезе на наша екипа со едно противпожарно возило и тројца пожарникари. Ја барале по текот на Брегалница, односно по патеката до Ново Село. Екипата е прибрана, односно дошла во станицата негде околу 2 часот после полноќ, кога не ја нашле дадената личност, но подоцна по известување, најверојатно од некој граѓанин, истата ја нашле дома или се прибрала дома. Во меѓувреме, за потрагата била известена и полицијата, но барањето се покажало безуспешно. Каде била нашата сограѓанка и зошто се решила повеќе од 4 часа целото свое семејство да го вознемири, а противпожарната екипа да ја држи на нозе цела ноќ е неизвестно. Крајот, во секој случај, е среќен за сите.